нека помине, нека помине и постепено луѓето ќе се враќаат на нормалата, но на секојдневно живеење. Така. И дека никогаш повторно нема да биде исто. Тоа е, нели, реченицата што и вие ја спомнавте. Да, никогаш веќе нема да биде исто во смисол, кога еднаш го имате искуството на пандемијата, вие го имате тоа искуство. Во моментот, последната пандемија пред оваа беше 918 година. Значи, сега оваа генерација го има искуството, генерациите што се живи, го имаат, кога еднаш ќе го имате искуството на пандемијата, кога еднаш ќе го имате искуството на тоа што сте го почувствувале, нема да биде исто, но тоа не значи, да, можеби ќе бидете, можеби ќе бидете, можеби со тоа ќе бидете после одредени доживеани стресови во животот, човек може да биде и посилен. И после со некои работи секојдневни во животот кои ќе се справува, кои порано биле, нели, големи проблеми, ќе ги гледа на еден поинаков.